Работелите, луѓето од мојот кабинет дојдоа кај мене, ја бев на работно место, ме известија дека во третиот спрат избувна пожар. Така што ние излеговме, се трудевме со тие апарати што ги имаме да го ставиме под контрола пожарот, се гледаше дека не можеме, бидејќи почна димот сите подници да биде загушено. Така што им реков да излезат сите надвор. За среќа немаме повредени, немаме човечки жртви. Со нашето излегување надвор почна пожарните коли да доаѓаат, така што сега пожарот е под контрол. Можеме да зборуваме за предпоставки, објективно точно не знаеме, така што мислиме дека и пожарот избувнал од сервер сала. Дали од старите капи или од што е, тоа што ние не можеме да кажеме за сега.